За казни, насилство, тепачки и пожар, информира денешниот полициски билтен. Акциските контроли на полицијата во регионот напишале 63 казни, меѓу кои 28 за брзо возење, 18 за возење без возачка дозвола и два за возење под дејство на алкохол. Засилените контроли продолжуваат и во наредните денови, а до возачите се апелира до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Жител на Кочани завршил во полициска станица обвинет за семејно насилство. Таму го смести сопругата, која половина час по полноќ пријавила дека нејзиниот сопруг со иницијали ДК физички ја нападнал. Во Свети Николе пак, полицијата интервенирала на жестока тепачка меѓу две лица. Се работи на комплетирање на случајот, пошто против лицата ќе бидат поднесени соодветни поднесоци. 27-годишен светиниколчанец пријавил дека на неговата нива во Свети Николе бил каснат од кучест китник. Пожар пеплосал сува трева и стрниште во местото викано Чировец, атар на Свети Николе, на парцела сопственост на ТД. Увидот треба да ги соопшти причините.